Верували или не, ќе ви демонстрирам како стратат на Чаки, како Брусли. А вие погледнете мене после прилогот и ќе стане јасно за шо правам. Моја бе. Јас сум Димитар Фунинмахер, сум за вртање катана. Оште ли е твоята катана? Не ти е страв дали ќе си сечеш? Не. Што е тоа што ти вообичајано го правиш? Јас вообичајано работам со нончаци и со ескрима. Не си тоа нончаки? Нончаки не. Вообичајано вртиш нончаки и работиш со ескрима заедно со другарите од клуб? Да. Колку време ти требаше за да научиш се да правиш? Па, многу долго време, посебно фрлањето. Сега специјално за верува или не, ќе го видиме Димитар како врти катанава. И тоа само за верува или не. Не разумеме оваа емисија, не верувале ли не? Ние ти како подарок, символичен подарок. Дресот на македонската репрезентација, официјален дрес на македонската репрезентација за петилјаш фудбал, кој е најваш за Македонија и слични работи да се најде. Фала. Јас се дружам со Димитар. И доколку вие мислите дека не можам да станаме махер за скрими, се лажете. Верувале ли не? Убав вечер.